ние можеме да се зборуваме уште многу вака, да речеме, имаме теми за разговор, но еве да ги скратиме тие теми за да може барем во 2 емисии да. А ова сме part 1 и part 2. Part 1 и part 2, нека биде. Правиме part 3 како Господар на прстените, нека биде ова. Нека вие нека Ама не тера. можеш вика ти да го гледаш третиот дел ако не си го гледал првиот, така има теми ние што сме ги начнале. Значи сега сме веќе во второто. Сега во втората тема. Според снимател, да. Како дојде соработката ваша, твоја Атена Ситино, со, ајде да речем, една од најпосакуваните изведби во македонскиот етер, тоа е Златна бубамара на популарност. Ајде, тука малце да фатиме. Како дојде соработката? Па никако преку Ранко Петровиќ не викна. Добивме награда нели за стюардеси. За стюардеси, за млади актери, за млад актер, пардон. Делевме наградата, направивме некој скеч кога ја зимавме наградата. На Ранко му се допадна, не покани да дојдеме да учествуваме, да дадеме поддршка на целата манифестација и влеговме така во тоа. Не знам, толку. Така се случи. Немаше нешто посебно. Добро. Прв пат кога учествувавте, имаше подготовка од ваша страна подолготрајна, како одеше припремата? Секогаш има подготовка, да. Само тогаш ни беше многу постресно. Сега кога го гледам настапот, првиот настап кога сме имали, ние сме горели од трема, мислам, едноставно. Ами и млади сме биле. Добро. Тоа е нормално. Така да. Тогаш од сакаме ние да признаеме или не, Златна бубамара на популарност ја гледаат сите и тоа повеќе ја гледа заради комичниот дел, заради скечовите, отколку наградите, значењето на наградите и пеењето. Значи тоа е во втор план, првиот план е Сашко Коцев и Атана Ситино и не знам кој да е. Добро, да, акцентот паѓа на тие нели, да, сатира што се случува таму. Така. Кога првиот пат не сеќам точно која година беше, многу од луѓето прв пат ве видоа тогаш, значи тие голем број од публиката што ја гледа Златна бубамара не оди во театар и не знаат дека постојат Атана Ситино и дека сте толку популарни, толку успешни. Тие прв пат ве доживуваат преку Златна бубамара на популарноста и имаше најразлични размислувања од типот овие мали ве не ги бива, до типот фини се, коректни се, па до дека се одлични, дека нешто ново се случува. Значи, поделени беа мислењата првата година. За сега, после неколку години, да нема поделени мислења дека не е можно да постои Златна бубамара без Атана Ситино. Добро, како и да е, мислењата цело време се менуваат, знаеш и сам. Едноставно ова е јавна професија и секој може да каже мислење за нешто што ти го правиш и дали него му се допаѓа или не му се допаѓа. Ти не смееш да престанеш да го работиш, ти мораш да се трудиш и да работиш, па тој човек може ќе го смени мислењето и на крајот од денот, тоа е негово мислење. Само што сега има можност да го пише на Facebook или на Instagram или не е ни важно, сакав да кажам дека позитивната енергија што се носи бубамара нема врска со тоа. Имате некои негативни критики од бубамара? Негативни критики има за се и се што работиме во животот. Мислам за секоја представа ти што викаш дека е најдобра, тие викаат дека не е добра, затоа што може некој или денот не му бил добар, или едноставно не му се допаѓа Атанас Атанасовски, или раскинал со девојка му, или се и се што се. Треба на крајот од денот ние да гледаме дека да се трудиме да работиме постојано, не да се затвориме ради некои негативни коментари, нешто нормално дека има негативни коментари. И треба да има негативни коментари. Рики Жервејс, еден од најголемите комичари на нашето време, вика замисли да нема негативни коментари, тоа значи дека нешто не е добро. Добро е да има негативни коментари. Затоа што тие што те сакаат, има луѓе што те сакаат и луѓе што те мразат и тоа е нормално, затоа што тие што те сакаат, тие ќе дојдат, ќе купат карта, ќе дојдат, ќе гледаат твоја представа, ќе гледаат твој шоу, ќе гледаат твој стендап, ќе гледаат бубамара, што и да, тие што те мразат, тие секогаш ќе те мразат. Ама постои опција, тие што те мразат да те засакаат. Да, така он вика сега. Јас не знам дали ме засакале, не ме интересира, мислам. Тоа е нивни проблеми. Не те ли замразиле па за те засакаат? Не знам. Добро, значи Златна бубамара ја завршивме, вие сте задоволни? Задоволни сме, да, прекрасен таму има тим, преубава енергија. И големиот Сашко Коцев е таму искусен и секојаш кажува интересни работи за цела оваа ситуација и мудрости и совети што и да е. Ранко Петровиќ е таму и целиот тој тим.
Сашко Коцев, благодарение на Златна Бобамара и не само на Златна Бобамара, да не забораваме, Сашко е многу присутен и во филмови, и во театар, и во серии. Мислам дека ние во изминативе неколку години најпопуларен актер од сите актери што сте во Македонија. Заради XY причини, тој е, можам да кажам, број 1 најпопуларен. Но одма после Сашко Коцев, во популарно зборувам, сте Атанас Тино, затоа што... Кој е трет? Ај Тино сме. Да, вие го делите второ и трето место. Да, второ и трето место, па четврти веќе не е ни битен кој е. Никола Рисановски сигурно е четврти. Она што сакам да кажам, добро друштво имате. Дај почне да е така. Сите поради различни причини се прво, второ, трето и четврто место. Она што ми го подкрепува ова тврдење мое, летото 2023 година, театарот Гола месечина, театар комедија организира фестивал Гола месечина во аеродром, на аеродром, каде што има представи кои што се одигруваат што македонски, што гостувања и публика ги гледа представите. Да. Седнате на столчиња и така ужива во дадената вечер. Кога дојде Сашко Коцев да гостува со своето, да речем, не знам дали му беше стендап или нешто, гостува стендап, да речем, стендап на Сашко Коцев, немаше потреба ни стендапот да биде, немаше потреба ни нешто да има спремено. Самиот Сашко Коцев собра толку многу луѓе што беа по зградите, сите излезени на терасите од страна и јас викам ова нешто не знаев и толку се израдував што може еден глумец да е толку многу популарен во Македонија, зашто не сме навикнати глумците да ни се најпопуларни во Македонија. Обично се политичарите. Следниот или после 2 дена бевте вие и исто направивте една таква реприза на она што Сашко го направи, да речем, претходниот или пред 2 дена, не се сеќам дали ден по ден бевте. Битно Не, он беше на почетокот, ние бевме на крај. Вие бевте на крај. Значи, толку многу имаше луѓе, толку многу останати до крај, што сакаат да ве следат, што се радуваат на се она што го кажувавте. Искрено, тоа е прекрасен настан што се одржува во аеродром, тоа е бесплатен влез за сите луѓе што може да дојдат и да гледаат. И таа година беше навистина специјална, затоа што имаше неколку представи, но повеќето беа стендап настапи. И што мислам дека заради средствата што ги добива театарот за да го организира, не беше возможно да се организираат представи и да се донесат. Така да го слуша некој од тие што се таму, нека дадат повеќе средства за да има и... Вика, зошто да даваме, видиш убаво вака, значи може и вака. Не, се согласувам, добро. Ама сепак е театарски фестивал и треба, мислам, Гола месечина е фестивалот, да, ама театарски фестивал и било добро да се донесат и представи, да се играат комедии таму на отворено, затоа што навистина е убава атмосферата на теренот, луѓе седнуваат доле, кој има столчиња колку што има, не знам, 400 столчиња, ама сега немаме за сите, имаше по трибини седеа луѓе, вика, мислам, урла, не да. вика. Ама аеродромци морам да ги пофалам, например кога се одржуваа представи, беа доста културни и навистина немаше некои проблеми, дека тоа е неотворено и секогаш е мач со две острици, нели? Отворено публика, деца, трпение, па ќе заврне, за некоја шанса да се докаже, да, кај нас на стендап заврна. Заврна и беше, некој остана, ние до крај теравме, беше убава, прекрасна атмосфера. Аеродромци се добра публика, аеродромците се супер публика. Вие со Атанас и Тино имате... Јас и Атанас и Тино. Ти и Атанас и Тино имате и стендапи или бенд. Да, имаме стендап. Каде што настапувате. Да. И овдека и на други места, не е само во Настапуваме матична. неколку места низ Скопје, летно време, сега мислам пролет лето, сега ќе поставиме бината тука. Не може да видат публиката, но тука има едно местенце. Да, овдека. Тука се постава бина, овде се седнува, се местат маси. На секоја маса има една посебна светилка и добиваме една прекрасна атмосфера и тука ќе организираме стендап, како се ката, фестивал, кај што ќе дојдат и повеќе наши стендап комичари. Имавме прилика да соработуваме и со прекрасната Весна Петрушевска, Весна Бејби Петрушевска, она имаше настап заедно со нас. Никола Тодоровски исто настапуваме заедно. Мирослав Петковиќ, да го поздравам мојот сокласник од Куманово и целата таа екипа од Куманово. Маријан, да не го заборавиме од Битола. Маријан не настапувал со нас.
Не настапувал, но Не го забораваме, ама не настапал, кажам за кој настапувале, да, иначе не но го забораваме. како стендап зборувам дека е еден од најдобрите. Повеќе екипи има сега и Охридската екипа Зоки Донев исто да не ги заборавам. Братучет Никола, тие се има неколку екипи, има Кумановска екипа, има Охридска екипа, ние од Скопје, ние се работуваме некако успеваме со сите. И чудна ми е спојката дека со Охриѓани почнавме да функционираме, ние Скопјани и Охриѓани. Знаеш, порано имаше некој проблем, ама сега денес веќе нема проблем. Изгледа нешто се случи што почнавме да функционираме со Охриѓаните. Се шалам. Одлично функционираме со Охриѓаните. Поздрав и до Филип Ангелчин Жура како организатор на целово. И тука летово еве најавувам, ова која ќе иде емисија? Нема втор дел, веќе сме втор. Значи летоска правевме еден настап. Имаше стендап, добро беше, тоа првиот дел не спомнавме, ама се вториот кажуваме. Шубаво си поминавме летото. Сега заладува. Летото беше прекрасно. Ти си во јакна, јас во дело. Да. Дора машна. Машната е прва лига. Ти си истиот, само машните се менуваат. Ти би имали кажа на некоја? Не, добро. Ова е многу добро. Да го запишеме. Ќе го да. кажеме после 20 години повторно. Да. Така, тоа ете да го најавам тој стендап фестивал што ќе се случи во бифето на Театар Комедија, слободно сите заинтересирани ќе добиете информација, нели се сите сте Јули, август кога би било? Јуни? Мај, јуни, да. Мај, јуни. Да. Тоа е сега вече. Да, јули, август, таму мислам дека неподносливо веќе за седење, да, па ќе треба у 11 на вечер да ги правиме настапи. Топли лета има Скопје. Види, знаејќи тебе и знаејќи го Тино, вие и во август во најтоплото би глумеле. Се случувало, да. Сме играли и тогаш. Колку за да глумите? Вие не можете да седите. Па искрено... Замисли некој да ти рече нема да глумиш еден месец. Па добро. Не знам што ќе не знам што ќе. Не знам, не сум бил во таква позиција. Не. Децата мои ќе речат: фала Богу. Фала Богу, тато дома е. Ке сакаш уште? Кека Плуп. Витаминка. Со филмот до каде сме денес? Со филмот, со кој филм е? Последниот е Те дојажи ми мене. И е многу убаво со тој филм, затоа што е најгледаниот македонски филм за изминатата година, бар во Cineplex. Од кога се пресметуваат картите, од продадени карти, најгледан македонски филм за изминатата година, така што убаво е тоа. Кога го снимавте? Пред короната. Јас немав ни жена, ни па деца. Сега кога имаше пример, имав 2 деца и жена. Мислам, тоа си доаѓа само по себе, не секогаш, ама некад си доаѓа и тоа. Да. Толку време помина од кога го снимивме додека да се измонтира, ама се беше направено со љубов и со позитивна енергија, така што затоа е таков производ. Добар. Го наради на телевизија? Не, отидете до живи минуте. Не, уште не. Мислам дека се повторно на репертоарот во Cineplex како некоја, како си тоа промоција, како си тоа. Не знам како да кажам. Реприза на премиерата. Па да, како награда за тоа што бил најгледан, па сега повторно се враќаат на репертоар и како што според последните информации на Маријан Гавриловски режисерот, вика дека повторно луѓето сакаат да одат да го гледаат. Така да добро е. Супер е, позитивно е. Поздрав до Никола Кузелов и до Маријан Гавриловски. Може да има многу филмови, но нешто Може. како да е подзапрено тоа. Филмографијата не е подзапрена. Не, баш еве сега се случуваат некои кастинзи бев повикан. Така што мислам дека ќе се снимаат филмови. Добро е. Со серииве? Ништо. Со кои серии? Не. Па немаме серии. Па не, има некој. Не играм. Не сум имал прилика. Филмовите колку ти е поразлично спремањето на улогите од овдека во театар? Скоро се различен процес. Да, тоа е еден процес што трае, например, ние филмот го снимавме 26 дена. Ти си 26 дена во таа улога, тоа се снима летно време претежно и толку.
Толку, завршува тоа. И после тоа, убавината и бенефитот е ти што можеш после тоа да се дотераш, да дојдеш на премиера како господин човек, да седнеш, да се гледаш за нешто што е завршено. Ти више немаш никаква контрола врз тоа што си го направил. Тоа што си го направил, си го направил. Кога снимаш, можеш да видиш сцената и да си ја пресениш Сега, ако не ти се доаѓа. Да, или може, зависи, ама сега тоа зима многу време. Замисли сите актери да викаат ај да видам. Да, тоа можеш да му веруваш на режисерот. Во филмот повеќе зависиш од другите луѓе, во театрот не е така. Во театрот повеќе зависиш од себе, во филмот зависиш од многу луѓе, зависиш од многу фактори, таму има монтажа, има, нели. Треба да помине низ неколку раце за да стигне до финалниот производ, така што не зависи ништо од тебе. Ти што си направил, се надеваме дека добро си го направил. Новите форми на привлекување на публика, дали е тоа порано беше радио, сега на кој начин се привлекува публиката освен да го гледат во театар? Да нема радио, него имате сега, не знам, Инстаграм, Фейсбук, на тоа Инстаграм, Фейсбук, подкасти, имате еден куп можности на друг начин да се изразиш и да бидеш популарен. Па да, мислам се дека со социјалните мрежи тоа нели стана малце поинаку и некои луѓе стануваат инстант популарни заради некои работи што ги прават таму, така да мислам дека тоа е еден нов медиум што се отвори и носи популарност и многу глупости, ама дека носи да, пошто претежно млада публика го гледа. Бевте нешто во радио, правевте емисии? Да, со Жарко Димовски. Ја ќе те подсетувам, имаш заборавено, што се немаш правено? Комичен мегахерц со Жарко, тоа беше фантастичен проект, многу се забавувавме секој петок на Пладне со Жарко. Тоа е супер соработка беше, заврши. Како што заврши тоа радио. Не мислам добро, не е битно радиото, ама битно нас ни останаа позитивни мисли и енергија од тоа време и имаме некои снимки што од време на време знаеш да ги пратиме и да ги погледнеме, се посмееме што сме правиле и како сме се глупирале. Ама види радиото како форма е доста, како си тоа, захтевна и бара од тебе вложување, затоа што таму не си со цело тело присутен, туку си само со глас и треба да анимираш публика и да кажеш битни информации, ако кажеш глупости. И тоа треба да знаеш да го кажеш, така да. А кажи ми, кога спремате со Атанас и со Тино, како Атанас и Тино заедно, кој е во франшизата Атанас и Тино, кој е онај носителот на идеите или подеднакво можеби? Подеднакво е тоа, да. На различни периоди сме. Кога бевме Атанас и Тино, јас претежно бев посилен, сега кога сме Тино и Атанас. Кога сте Тино и Атанас, Тино е, да? Не, се шалам, тоа функционира така. На момент на инспирација, знаеш, кога работиме на одредена тема и секој ден на различна приказна. Некогаш ти носиш нешто, некогаш он ќе донесе нешто, некогаш некој трет од страна ќе донесе и така функционираме. И така најдобро. Кога се создава со повеќе умови во едното. Дека комедијата е специфична, ние тоа што го работиме сакаме да биде добро и собираме како си тоа идеи од секој човек. Атанас и Тино се менуваја во, да речем, во стендапот од она што ти се случило денеска па да внесиш како... Да. Тоа е прекрасна форма, стендапот е една многу занимлива, многу возбудлива форма која што нуди една слобода што ја немаш на пример тука во театар, таму си слободен, таму што сакаш можеш да кажеш. Па можеш, ама треба да биде смешно. Ама можеш ти што сакаш, можеш да кажеш и се кажуваат работи, ама мислам дека таа една слобода што ти го дава стендапот и таа една комуникација со публиката е нешто, едно посебно доживување и навистина сакам да го правам тоа и ме возбудува. И некои вечери се прекрасни затоа што се случува во моментот. Ние, например, последната вечер со Милан Несторов, нашиот организатор на настаните, ни покажуваше на сад, вика готово. А ние уште не сме почнале со темите што ни се спремни. Ние сад време сме влегле во импров, ама тоа така се погоди убава публика што сака да зборува, да отворена што е. И треба да го сватат луѓето дека тоа не е ништо како намерно дека некој нешто. Тука се е базирано на мозок што смислува смешка во одреден момент. И кога би се сватило така би било многу по-елегантно за сите. Новата представа, новата премиера беше пред некој ден? Да, Пар Распар на Нил Сајмон, тоа е The Odd Couple, еден маестрално напишан текст кој што
раскажува за еден човек кој е разведен, кој живее сам, еден осамен живот, но сепак слободен, со своите другари игра покер, но малку неуреден затоа што нема нели жена дома, и доаѓа неговиот другар кој исто така се разведува во моментот, па го поканува да остане кај него дома, и откога ќе дојде он кај него дома, он сваќа дека направил голема грешка и сваќа зашто го избркала жена му, затоа што една педантерија, еден човек кој што не може да го поднесе и сака да го избрка од дома, и така една другарска комедија, така е описот, каде што бади комеди, каде што се случуваат браворозни ситуации, доста смешни и комични состојби. Што се завршува премиерата, ве чекаат тука многу луѓе, љубеници на и колеги, но и други кои што се мајки, татковци, но и кои има и влюбеници исто на театарската уметност, кои што сакаат да се во близина на популарните глумци. Колку сте вие расположени после сите тие обврски што сте ги имале, едва чекате да помине премиерата, малку да се одморите, и сега ти доаѓаат од луѓе што не ги познаваш, да ти честитаат, да те фалат, да се сликаат со тебе. Колку си расположен со луѓето да имаш близок контакт и кога ти е најтешко? Па што вика еден познат актер, вика после 2 виски расположен си со сите да разговараш и се ќе биде убаво, ти носи позитивна енергија. Вика, јас не ги разбирам луѓето што не пијат. Вика, цел ден му е мрачен и тажен. Ова не е значи совет дека треба да пиете. Со твоите, исто кога беше дете и кога почнав и да те снимам, и јас им кажам дека имаат син многу талентиран. Секој родител за своето дете си мисли најдобро дека е. Ама некој страна кога ќе им каже, посебно некој што е инволвиран во таа дејност, тогаш им доаѓа многу убаво. Јас стално им кажувам, викам, да не се секирате, вашиот син ќе биде она што е во моментот што е постигнат, ќе биде многу успешен, многу добар, преталентиран е. И така, тоа што им го кажував нив, ти го кажував и тебе, и им го кажувам на сите, да знаат за каков широк спектар на уметник кој што може да одигра се од трагедија до комедија и во сите жанрови да е подеднакво добар, се ти лежи. Кај тебе нема нешто кое што е мана, сето ти е во доблест. Фала ти многу за овие убави зборови, Александар, и секогаш е задоволство да се разговара со тебе и да се има интервју за магична сцена. Нешто не кажавме или повеќе од Многу работи не кажавме, ама ќе треба емисија во 8 дела да иде. Да, мислам многу работи не кажавме. Има многу работи што треба да се кажат, ама па и овие работи што ќе кажам, мислам дека се доволни за сега. Да, за сега се Сега доволни ќе за треба да да се може. видиме пак, да разговараме така. Знаеш од кога се договараме да се снимаме? Знам. И тоа преска некој ме праша и кејф ми е дека се погодивме и дека снимам. Па супер, баш ми е мило што си најдовме заеднички термин да може да се снимаме. Супер. Се гледаме она што ве пратам постојано глумците и стално ти пишувам пораки, си пишуваме пораки, да затоа во постојана комуникација сме знаеме на еден друг што му се случува. Убавите работи ги споделуваме со останатите, лошите работи остануваат меѓу нас. Тоа е најдобро. Тоа е Добро го најдобар. Најдобар лек е тој Така е. за успешен живот. Жив и здрав, успеси. Исто, се најдобро. Да се гледаме. И продолжи со емисија. И продолжи уште 25 години. Да. И тебе е нормално после 25 години Да се снимаме. да се снимаме и ќе се сетише на првото интервју, а неодамна го гледав случајно нашето прво интервју, јас и ти, кога беше детенце. Епа прати ми го тоа го немам, сакам да го имам. Го немаш? Да, Ќе те ти мога го прати пратам, ми го да си го имам. Ти благодарам уште за поканата. Поздрав дечки до сите. Чао.